Во наредните денови улицата Прашка ќе биде комплетно завршена со асфалтирање, а потоа ќе биде поставена и хоризонтална сигнализација, односно бележење на улицата. Должината изнесува 1100 метри, а проектот е финансиран преку Светска банка, чија инвестиција чини 35 милиони денари, заедно со изведба и на други инфраструктурни објекти на територијата на општина Карпош, и тоа реконструкција со асфалтирање на улицата Струшка во урбаната заедница Пецо Божиновски Кочо, изработка на повеќе атмосферски канализации на улицата Франц Прешерн, улицата Влае, потоа улицата Корушка и на улицата Анкарска, изведба на атмосферска канализација на улицата Багдадска, Алжирска и Борка Талевски во урбаната заедница Владо Тасевски. Изведувачи на работата на улицата Прашка е Вардар градба и Прогрес 98. Таа беше комплетно реконструирана со изведба на ново улично осветлување, поставување на оптички кабли поставени од страна на сите економски оператори. Понатаму беше изведена позиција за подобрување на атмосферската канализација, како и реконструкција на топловодниот цевовод од страна на БЕК. Исто така беше извршена реконструкција на тротоарите од двете страни на улицата. На улицата Козле беше изведена фекална канализација во должина од 150 метри, проширување од двете страни на коловозот до дворните огради од стамбените објекти и реконструкција на постојниот коловоз и комплетно асфалтирање на улицата со сите проширувања. Должината на улицата изнесува 760 метри, а изведувач на работите е фирмата Ескаватори. Реконструкцијата на улицата Козле ќе чини 4 милиони денари. На улиците 3, 5, 8 и 10 се изврши реконструкција и асфалтирање од страна на изведувачот Бетон АД Скопје. Вкупната должина на улиците е 700 метри, вредноста на договорот е околу 5 милиони и 300 илјади денари.